Пожарот на Плачковица кај селото Јонузлија во општина Карбинци беше изгаснат утрово, а од ЦУК информираа дека низ државата има шест активни пожари. Активни се пожарите во општините Василево, Радовиш и Берово, поточно во селото Нивичино, планината Голем Готен и Малешевските планини. Пожарот е изгаснат. До овој момент, еве, до 10 часот наутро немаме нова појава на пожар. Се надевам дека вака ќе остане и во текот на денот, но има екипи на Македонски шуми и дел од местното население кои што се во служба на надзор, еве да кажам, и го надгледуваат теренот. Доколку има повторна појава во текот на денот на нов пожар или нешто да продолжи да гори, ќе интервенираме веднаш кон службите да излезат повторно на терен. Од ЦУК повикуваат на зголемена претпазливост. Фрлањето од пушоци, неконтролираното палење стрништа и несовесното однесување може да предизвикаат катастрофи од невидени размери.